Снегот е пред врата, кон нас силно го турка студен средоземен циклон. Нашето подрачје е под влијание на циклонска активност, така што денес времето ќе биде облачно и студено, со врнежи од дожд и снег во пониските, а на планините и во повисоките места врнежите ќе бидат од снег. Се очекува да наврнат над 25 литри на метар квадратен воден талок. На планините ќе се зголеми висината на снежната покривка, а помала снежна покривка се очекува да се формира и во некои од пониските места. Ова значи дека во текот на наредните денови сите треба да се подготвиме временската промена која донесе поинаков амбиент. Да, и во следните денови ќе се задржи променливо облачно, студено и ветровито време, особено ветровито и долж повардарието. Ќе има повремени локални врнежи, претежно од снег, а ветерот на места ќе надминува брзина и над 60 километри на час. Веќе од сабота и до крајот на оваа година ќе имаме стабилно, суво, но и понатаму студено време, вообичаено за овој период од годината. Колку снег се очекува да наврне и каде го има најмногу? Најголема ќе биде на планините, се разбира, и во западните делови, во повисоките места, а во пониските места, во Пелагонискиот регион се очекува, но не многу висока, значи околу до десетина сантиметри, на североистокот и на истокот од Републикава. Класичниот зимски амбиент е повик, тој да се доживее на прекрасните планински предели и туристичко-угостителски атракции. Дали е време за зимска романтика? Секогаш е време за зимска романтика, за романтичните души. Добро е да ги има сѐ повеќе, бидејќи во нашиот амбиент кој што деновиве е навистина прекрасен, во прекрасно новогодишно руво, заљубените, па и оние не толку заљубените, може да бидат поттикнати на вистинска зимска идила и романтика.